30 случаи на заболени од грип во Куманово се пријавени во текот на шестата седмица од годинава, а на ниво на државата 1306, информираат надлежните. Според податоците од Институтот за јавно здравје, во однос на возрасната дистрибуција, најголем број заболени, 715 лица во Македонија, се на возраст од 15 до 64 години, а највисока инциденца се регистрира кај децата на возраст до 4 години. Дека состојбата со сезонскиот грип е постабилна, потврдуваат и лекарите од Кумановската болница. Ако во изминатиот период имало по 150 прегледи за време на дежурствата, последниве денови бројката е намалена на околу 50, истакна доктор Дарко Карамфиловски од Општа болница Куманово. Во моментот бележиме намалување на бројот на заболени. Во минатиот месец имавме по 150 прегледи на дежурство, сега бројот значително е намален за околу третина. Во моментот има сѐ уште заболени од грип, но бројот е намален и симптомите полека-полека се намалуваат. Има пациенти со исти симптоми, најчесто болки во грлото, температура, малаксаност, но и оние потешки кои што преминуваат кон долно респираторни инфекции, но сега во моментот состојбата е многу постабилна. Имаме стандардни интервенции, како болки во стомак, главоболки, покачен притисок, исто така тука ни донесаат пациенти со брза помош секојдневни заболувања. На почетокот кај пациентите со грип даваме симптоматска терапија, а ако напредува болеста и пројде кон долно респираторни инфекции, тогаш пациентите ги пренасочуваме кон одделите во нашата установа. Оваа вирусна инфекција трае десетина дена, антивирусните лекови се даваат во текот на репликација на вирусот, но ние тоа не можеме да го видиме, затоа што пациентите ни доаѓаат веднаш со инфекција, односно со видливи симптоми. Па настапуваме кон решавање на тие симптоми. Исто така се препорачува, како што рековме, топли напитоци, витамини, минерали внес, поголема количина на течности, редовни оброци.